Во тек е тендерската постапка за избор на фирма што ќе обезбеди бесплатен превоз на учениците кои учат во Основното училиште Кочо Рацин од виничкото село Блатец. Рокот на јавниот повик за избор на давател на услугата трае до 28 јануари, а според пресметките за трошоци по ученик се планира за бесплатниот превоз за оваа година Основното училиште да потроши околу 300.000 денари без давачките за данок на додадена вредност. Сумата е на исто ниво во споредба со претходната година, со оглед што се задржува истиот број на ученици, 11, кои живеат во околните населени места во општина Виница. Релациите на кои тие ќе се превезуваат се групирани во пет линии. Како забелешка во техничката спецификација на јавниот повик, нагласено е дека превозот за шест ученици на релацијата од селата Лаки и Липец ќе се извршува само во една смена предпладне. За останатите пет ученици кои посетуваат настава во посебните паралелки, превозот од Градец, Пехчево и Виница е за доаѓање секој понеделник, а враќање в петок. Носителот на набавката се обврзува да обезбеди посебна линија за превоз на учениците, односно во периодот кога ги превезува да не смее да врши превоз на други патници. Исто така, во сопственост треба да има соодветен број возила за превоз на дадената релација, а возилата да располагаат со соодветен број седишта сразмерно на бројот на ученици, односно да обезбеди место за седење за секој ученик. Плаќањето за извршената услуга училиштето ќе го прави по добивањето средства од општина Виница на сметката за блок дотации. Со оглед што предметот на договорот е делив, тоа значи дека за давање на услугата можат да се изберат и повеќе понудувачи, односно еден оператор да избере кои релации ќе ги вози.